По повод празникот на сесловенските просветители, браќата Кирил и Методи, професорот доктор Кирил Барбареев денес ја промовираше својата најнова книга „Размисли за образованието“. Всушност едиција, серијал на повеќе книги кои што всушност ќе го носат истото име и ќе се викат „Размисли за образованието“ или „Размислувај за образованието“ или „Размислувања за образованието“, во кои што внатре се опфаќаат повеќе теми, секојдневни теми, теми кои што се актуелни постојано во нашиот воспитно-образовен систем и теми кои што се трудиме во некакви постојани редовни активности да ги подобруваме тие процеси. Тоа е еден интердисциплинарен пристап на поврзани теми со образование, социологија, филозофија, педагогија, психологија и така натаму. Според авторот Барбареев, образованието е пред предизвик на кој мора соодветно да се одговори, а тоа е следното. На сите процеси им треба наитно потреба и тие процеси треба да бидат мултидисциплинарни. Ова што сега се случува во моментот не е само последица на одредени состојби во образованието, туку последица на многу состојби во општеството. И сето ова што се случува во последните периоди кажува дека одредени брзи активности не треба да преземе само образованието, туку треба да преземат и другите институции, како што е Министерството за внатрешни работи, Министерството за труд и социјална политика. Промотор и рецензент на книгата е академик Блажо Боев, професор доктор Трајче Стојанов и професор доктор Артан Лимани, а свеченоста се одржа во просториите на Центарот за образовни науки. Инаку Кирил Барбареев е редовен професор на УГД Штип на Факултетот за образовни науки, а кој универзитетската фела е познат со бројни научни трудови релевантни за целиот Балкан.